Два месеци Штип е еден од градовите каде граѓаните предупредуваа за она што сега се случува во државата. Не одстапуваме од нашите барања за зачувување на унитарноста на нашата држава и почитување на символите и обележијата на Македонија, порача и вчера вечер Штипјани. Граѓаните понатаму остануваат својот револт за ваквата состојба да го изразуваат со секојдневно марширање по улиците на градот. 60 дена бевме на улица и 60 дена предупредувавме за сето она што веќе гледаме дека ни се случува. И нема да го дозволиме тоа. Нема да дозволиме, бидејќи ние сите бевме сведоци на албанската химна која што беше пеена во нашето собрание. А еве, избра и нелегитимен председател на собранието кој што не чекаше ниту ден и дозволи не едно, не две, туку три албански обележија да стави во неговиот кабинет. Затоа секој ден ќе бидеме на улица и секој ден ќе се бориме за нашите права и нема да дозволиме тоа да повтори, да се повтори, нити пак да продолжат на истиот начин. Мирни протести по улиците на Штип ќе има и вечерва со почеток во 19 часот од пред градскиот музеј.